Стартуваа подготовките за овогодинешното 32-ро издание на фестивалот на забавни мелодии Макфест 2017-та. Од денес започна преслушувањето на 140 композиции кои пристигна на конкурсот, кој траеше до 27 февруари. 8 композиции од македонски автори годинава има пристигнато и 30 мелодии од странски композитори. Имаме негде околу 140 пристигнати песни. Дел од тоа се од домашни автори, дел од странски автори кои, благодарејќи на оно што го правевме минатата година со странските изведувачи оди со странски автори, се малце се прошири. Имаме песни од Киргизстан, од Белорусија, од Шведска, од Норвешка, Германија и така натаму, од Шпанија е најавено, дури и од Куба имаме песна, така да се надеваме дека ќе биде се добри и дека ќе одбереме добри материјал. Макфест оваа година ќе биде на стариот добро познат термин, односно на 5, 6 и 7 октомври, кога ќе се одржат двете полуфинални и една финална вечер. Раководниот тим кој е начело на фестивалот оваа година ветува уште подобро издание од минатогодишното. Осем терминот ќе има промени во начинот на гласање, најави директорот Мирковски. Народот ќе се гласа оваа година, ќе имаме и измени и во гласањето. Уште не сме дефинирале каква, меѓутоа сакаме да експериментираме секоја година за да дојдеме до онаа формула која најмногу ќе му одговара и на фестивалот и на слушателите и на гледачите. И ова 32-ро издание на Макфест ќе биде со жива изведба на музиката и на пеењето, со придружба на Ревизскиот оркестар на Македонската радиотелевизија, како што беше во изминативе 4 години.